придаде некој. Ми рекол ќе ти придаде некој. Значи, има девојката за официјална изјава. Ајде, официјална изјава. Од рака. Како е времето, градот? Може да отстапите едно, два чека? Е, добро, окей. Добро е. Секако, господине. Да, ова ќе биде јак кадар. И мене тоа ми текна преска. Вашето име само прво? Марија Николовска. Марија Николовска. Почитувани претставници на Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, обединети под граѓанската иницијатива Будење, во општина Аеродром се спротивставуваме на идејата за населување на мигранти во нашата општина. Да ја спречиме одлуката на владата на СДСМ за доселување на мигранти, после што ништо нема да биде исто. Доселување на мигрантите ќе значи намалување на платите и ефтина работна сила, губење на работни места и нови отпуштања. Наместо трошење на пари за изградба на училишта, градинки, паркови, игралишта, ќе се трошат пари на изградба на станови и куќи за мигрантите. Помалку пари за пензии и социјална помош. Зголемување на криминалот и небезбедни градови, менување на демографската состојба на населението и сликата на градовите. Затоа инициираме до Советот на општината распишување на референдум по однос на ова прашање. Ќе собираме потписи против овозможување на услови за населување на мигранти. Нашата граѓанска иницијатива е чисто граѓанска и нашата цел е граѓанска. Вие сте член на ВМРО-ДПМНЕ или не? Не сум член на. Од каде доаѓате? Каде работите, што правите? Општина Аеродром, сакав само. Во општина Аеродром работите? Да. На која позиција? Не сакам да дискутирам на таа тема. Фала ви.